Второлигашот Шкендија Рачиново ќе биде во сосема нов лик за пролетниот дел од сезоната во однос на есенскиот дел, откако клубот по големата чистка промовираше низа квалитетни иселувања со кои значително подигна квалитетот на тимот во битката за влез во Првата македонска фудбалска лига. Николче Шарковски е најново засилување во тимот кој го води стратегот Љупчо Марковски Калц, а 31-годишниот фудбалер доаѓа од редовите на второлигашот Кожух од Гевгелија. Во минатото, тој настапуваше за Вардар, Работнички, Брера Струмица, Воска Спорт, Прилепска Победа и 11 Октомври. Носи големо искуство во тимот од Рачиново, а со Вардар ја освои куп титулата. Дека Шкендија Рачиново во пролетниот дел ќе биде со значително поголем квалитет и променет лик, говори фактот на промоцијата на квалитетните засилувања. Покрај Шарковски, тимот досега се засили со Бесар Тисени, Енис Дервиши, Ален Јашаровски, Хади Стири, Илјас Чилафи, Зани Назифи, Сухеј Прошити, Махир Ајрули, голманот Антонио Столевски и Владимир Жоглев. Сите од овие фудбалери носат големо искуство, дел од нив прволигашко, а дел и меѓународно, што само по себе се потврдува дека второлигашкото Рачиново ќе има далеку поголем квалитет и во пролетниот дел ќе цели кон влез во Прва лига. Шкендија Рачиново презимува на второто место на табелата во Втората лига со бод помалку од лидерот Охрид. Пролетниот дел го отвара на домашен терен како апсолутен фаворит против Преспа од Ресен, а во четвртфиналето од Купот на Македонија ќе игра против прволигашот Работнички. Во трката за влез во Прва лига, Шкендија Рачиново влегува со Охрид, Брегалница од Штип, Беласица и Скопје.